1 октомври, месец за подигање на свеста за ракот на дојка. Колку жени во моментов во Македонија се борат со рак на дојка? Колкава е смртноста? Расте ли карциномот на дојка кај млади жени? Колку од нив реално се прегледуваат, колку преживуваат? Утрово, наши ваш гостин, доктор Маја Чапова од приватната клиника Аџибадем Систина. Доктор Чапова, добро утро. Ви благодарам што ја прифативте поканата од Слободен вечер. Добро утро и на вас и ви благодарам што ме поканивте да бидам ваш гостин денеска. 1 октомври е познат и како месец на розивата пандалка. Што значи ова практично и како жените во Македонија се справуваат со карциномот на дојка? Има ли развиено свест, колку често одат на прегледи? Октомври е на светско ниво маркиран веќе како месец кој што е посветен на подигање на свеста за постоење на карциномот на дојка како болест, како состојба која што ги атакува жените. И можам да речем се повеќе и повеќе ги атакува не само кај нас, туку и на светско ниво, и забелешката е дека мора да работиме на подигање на свеста за рано откривање, кое што рано откривање, основата на раното откривање е едноставно свеста на жената да дојде на преглед тогаш кога не чувствува проблем. Така. Карциномот на дојка, за жал, веќе 2 или 3 години е број 1 малигна болест, не само кај женската популација, туку веќе се генерално во човечката популација издигна како број 1 малигна неоплазма, малигна болест која што го атакува човекот и навистина мораме да бидеме сериозни во пристапот кон оваа состојба. Вашата болница е единствена практично во Македонија која што има вложено над 20 милиони евра во дијагностицирање на карциномот на дојка. Така. Значи, буквално при влез, доколку се открие карциномот, до операција или мастектомија, жената има можност да го реши на некој начин, има и онколог после тоа. Може ли нешто околу постапката да ни кажете најпрво, па потоа и околу препораките? Така. Јас сум горда што нашата болница е една од ретките болници во светот и го прати светскиот тренд на One Stop Hospital. Значи, One Stop означува дека на едно место, во едно кратко време, можете да го решите својот проблем. Едноставно, од почеток до крај е покриена не само дијагностиката, туку и лекувањето на проблемите со дојката. Во однос на делот на дијагностиката, горда сум да кажам дека ги имаме сите средства на располагање од имиджинг модалитети, од машини кои што се нужни за дијагностика на карциномот на дојка. Имаме одлична лабораторија патохистолошка која што располага со сите маркери, со сите можни техники на обработување на патохистолошкиот препарат да дојдеме до точна и конкретна дијагноза. Имаме одличен тим од 3 хирурзи, тораковаскуларни, кои што се специфицирани и многу работат патологија на дојка. И имаме одличен оддел за онкологија кој што е покриен комплетно, не само да ја запазува хемотерапијата, туку имаме и можност за зрачна терапија, можност за биолошка терапија, така да од почеток до крај пациентот е збринат. И оно што е најинтересно е дека навистина сме не само што сме екипирани со опрема, туку и како тим функционираме брзо и секојдневно. Така да комуникацијата наша за секој пациент е моментална, одлуките се заеднички и многу брзо во процесот на дијагностика доаѓаме до резултатот, односно до мислењето што треба понатаму се прави и предлог за решавање на проблемот. Значи нема губење на време. На време, што е клучно. Што е клучно во оваа работа, да. Долги години во Македонија се карикира со една бројка дека околу 735 има жени кои што се заболени, практично дијагностициран е карциномот кај нив. Смртноста е околу 230 од прилика. Меѓутоа, она што го имам како податок е дека не само на светско ниво, него и овде во Македонија рапидно расте бројот на заболени жени. Какво е вашето искуство, бидејќи секој ден сте практично во ординација, и дали овие бројки се вистинити? Значи, не можам да кажам дали се вистинити или не, со од проста причина што реална статистика не постои. Значи, регистарот за малигни болести се уште не е
како што треба поставен во нашата држава, така да зборуваме за 735 или 800 или 900 не би потенцирала посебна бројка, нели, затоа што така секако ќе сгрешам, меѓутоа апсолутно е чувството низ работата, не само моја и на колегите од патохистолошката лабораторија и генерално на целиот тим што се бавиме со оваа патологија, дека бројот на карциноми расте. Мислам дека се ближиме некаде околу 1000. Тоа е моето лично чувство и перцепција. Она што можеме од секојдневната своја работа да кажеме дека за жал немам ден без еден или два нови дијагностицирани карциноми. Ако е тоа така, а јас сум единка, нели, што останува за другите мои колеги кои што ја работат оваа патологија, така да бројката околу 1000 пациенти годишно мислам дека ќе е реална. Она што повеќе ме загрижува од растот, кој што е светски, не е само кај нас раст на бројот на оваа болест, ме загрижува редистрибуцијата, прераспределбата на малигната болест на дојката во однос на возраста на пациентите. Се уште најголемиот процент е околу 6-та декада, значи меѓу 50 и нешто и 60 години, меѓутоа бројот на пациенти кои што се на помлада возраст рапидно се зголемува, значи возрастната граница паѓа, така да ако пред деценија две, например, 20 годишни пациенти беа застапени со под 1%, во 30 годишната возраст беа некаде 3 до 7%, сега се тоа двоцифрени бројки и тука мислам дека треба да го ставиме својот фокус и својата загриженост, односно дека треба малку да ја смениме и стратегијата во однос она што се вика само прегледи, само свесност, кога да се почне и со што да се започне во однос на дијагностика на превентивна дијагностика на дојка. Вашето лично искуство, најмладата пациентка која што имате дијагностицирано карцином на дојка и најстарата, бидејќи во принцип жени над 60 години се моето искуство е такво, барем од моето обкружување многу ретко прават и само прегледи и контроли. Какви се бројките? Која е најмладата, која е најстарата пациентка? Лично мојата најмлада пациентка што сум ја дијагностицирала е 21 годишна, највозрастната 92. Тоа е, значи, за прв пат дијагностицира. Да. Така. Околу превентивата. После секој ваш преглед практично инсистирате на само преглед кај секоја пациентка. Так. Што треба да направи едно младо девојче и кога е првиот момент практично кога треба да почне да ги прави тие само прегледи? Дали е пубертетска возраст? Так. Основната идеја за само преглед е скриената порака дека жената која што прави само преглед, едноставно ќе стане свесна за своите гради и ќе испланира дека треба во одреден период од животот да почне со редовни прегледи на дојките. Младите девојки кои што веќе се формирале градите, препорачуваме нивните мајки да ги посоветуваат дека треба од време на време да си ги опипаат, да си ги запознаат своите гради и евентуално доколку постои некоја неправилност да дојдат и да расчистиме. 90% од грудките што ќе ги напипат жените се нереални грудки. Значи, тоа се биолошки, хормонски некои лажни грудки, изгручувања за затврднување на дојката, кои што едноставно не се поврзани со туморска болест. Меѓутоа, треба да си ги познаваме градите и треба да реагираме на промени. Само прегледот е паметно да се прави секој месец, по завршување на менструалното крварење, бидејќи тогаш се најреални, најмеки градите и најмала е шансата за појава на такви лажни грудки. За започнување на редовни овие превентивни прегледи, бидејќи, реков, и бројката на карциномите на дојка расте и редистрибуцијата е сменета тотално, односно застапеноста на карциномот кај помладата популација е се поголема, треба да се започне некаде околу 30-та година. Тогаш се започнува со ехо прегледи, а препораките за мамографија исто така се менуваат, така да би било пожелно меѓу 36-та и 40-та година жените кои што се во она општо ризична група, онаа група со најнизок ризик, да започнат со својата прва мамографија. Дали ќе биде тоа на долната или горната граница зависи од неколку фактори. Првично дали жената родила, дали е со зголемена телесна тежина, дали употребувала хормони. А овие правила не важат кај жените кои што имаат повисок ризик фактор, односно кои што имаат или изразена семејна историја или имале претходно некакво заболување на дојката или биле подложени на
хормонска терапија. Последниве години се почесто од женската популација за жал има потреба и од потпомогната репродукција која што користи повеќе хормони, така да мораме да имаме и посебен осврт кон овие жени, односно да им обрнеме внимание дека треба да се редовни на прегледи. Имаме ли потреба, во моментов имаме некаква национална програма која што се труди да се избори против ракот на дојка за дијагноза, меѓутоа таа очигледно не е доволна, бидејќи статистиката покажува дека бројката расте. Ваше лично мислење, треба ли да се опфатат поголема група на жени, бидејќи мислам дека од 50 до 60 години е препораката и ги викаат практично жените на тие редовни прегледи. Има ли навика практично кај нашиве жени, бидејќи вашите колеги пред 5, 6, 10 години кажуваат дека едноставно нема навика да се направи мамографија кај жената која што посебно кај оние жени кои што веќе има. Пред 10 години тоа и беше вистина, меѓутоа морам да забележам дека тоа се смени. Многу се смени до периодот додека не почна ковид пандемијата, значи свесноста и совеста растеше и жените си се јавуваа на редовни прегледи превентивни. Ковидот малку не закочи, односно оние препораки да не се оди на прегледи без потреба, а потребата беше една широка категорија што е потреба во тој момент, така да малку не регредираше, малку повеќе не регредираше, така да ни ги поништи сите резултати што ги имавме и наврати назад цела една декада. Морам да ги поздравам колегите кои што се избори и успеа, нели, да ја организираат и еве да ја одржат оваа цела година таа национална програма. И треба такво нешто да постои. И не дека е мое само мислење и самите колеги кои што го работат тоа, сите сме свесни дека да, малку е тоа да биде за жените само од 50 до 60 години, меѓутоа знаете што мораме да бидеме свесни, не е тоа само кај нас, во целиот свет. Националните програми и скрининг програмите кои што се под капа на државата секогаш се раководат од буџетот кој што државата е спремна да го издвои за оваа цел. Така да не се колегите виновни што не се повикани жени од 40 години или од 60 и нешто години, едноставно толку средства се, нели, доделени за тој буџет. Тоа е едно, и друго на кое што мислам дека треба да работиме, а треба малку повеќе време да работиме, и исто така тука државата треба да има малку повеќе увид во таа проблематика, е немаме доволно стручени колеги кои што би се бавеле со таа патологија. Едноставно, државата треба да има увид кој профил на лекари, во кој квантум ни се потребни, во кои делови, и да се стимулира нивното образование, бидејќи тој процес е долг, трае десетици години, така да мора да стимулираме повеќе млади колеги да почнат да се бават и со оваа патологија, бидејќи знаете како, ако го споредам бројот на радиолози кои што се занимаваат со имиджинг, со дијагностика на дојка, а тоа е скоро секоја жена над 30 и нешто години, и бројот на гинеколози, бидејќи женската популација генерално нели секогаш е поврзана и има потреба барем од годишни, нели, гинеколошки прегледи настрана од оние периоди на бременост и породување, па ние сме сигурно на 30-40 пати помалку, што е застрашувачки. Значи треба да работиме на популаризација и на привлекување на млади колеги кои што би сакале да се бават со ова и полека да ги градиме, за да овозможиме, нели, една реална национална програма, еден реален пристап правовремен за нашите жени. Цело време зборуваме за жените, меѓутоа да не го заборавиме и посилниот пол. И тие заболуваат од карцином на дојка. Која е нивната, да кажам, најниска граница на заболување, дали и кај нив треба само прегледи да се прават, и колку од напипаните грудки кај нив завршуваат со карцином на дојка? Карциномот на дојка кај мажи е исклучително редок, под 1%, и обично е кај возрастни мажи. Значи, мислам дека не сум сретнала ни во литература да се случи тоа кај момчиња. Можни се појава на грудки кај мажите, меѓутоа најчесто грудките кои што ќе ги опипа еден маж се или липоми, масно ткиво, или она гинекомастија, што е велиме разраснување на млечна жлезда во машка дојка, кое што може да биде причината од неколку фактори и кое што не е патологија, не е болест. Ретко може да биде некој апцес или воспаление и исклучително ретко може да биде карцином. Значи да, и мажите можат да заболат, а морам да потенцирам и уште нешто, значи не само мажите дека може да заболат, туку во
оној момент кога е жената соочена со карцином на дојка, верувајте, и мажите боледуваат. Значи, состојбата од моментот на диагноза, процесот на лекување е исклучително емотивна состојба која што го вклучува целото семејство, така да не можеме да речеме дека тоа е само женска битка. И се случува на жената, меѓутоа тоа е битка за цело едно семејство. Доктор Чапова, за крај, препорака до жените во Македонија во розевиот месец. Треба да водат сметка за своето здравје, што треба да направат? Па не само во розевиот месец, значи во текот на целата година жените треба да си водат грижа за своето здравје. Едноставно, еднаш годишно 15 минути сметам дека апсолутно не се премногу од времето кое што го располагаме во текот на годината да го посветиме на нашите гради. Буквално толку трае еден преглед на дојки. Мислам, без разлика дали ќе биде тоа ехо или ехо со мамографија, 15 до 20 минути од вашето време одвоите го. Подобро е да дојдете и насмејани да излезете, или доколку има некоја мала ситна промена да се реши со време, додека е ситна и со малку, нели, ангажман, отколку да дојдеме во ситуација да лекуваме за доцнати карциноми. За жал, не само што расте процентот на карциноми на дојка, туку се уште кај нас стапката на напреднати карциноми превагнува. Ако во светски рамки, значи стадиум 0 и стадиум 1 се диагностицирани повеќе од 76% од пациентите, кај нас е обратно. Значи 27 до 30% се само пациенти во овие ниски стадиуми 0 и 1, сето останато е 2 или 3 и честопати за жал кај нас се гледаат и понапреднати и дури и екзлуцерирани карциноми, што е раритет во развиениот свет. И мислам дека најмногу од овој проблем може да се реши со самосвеста, значи да станеме свесни дека треба да поидеме и да си ги прегледаме своите гради. Има ли, доктор Чапова, за крај наследник во својата професија, бидејќи рековте дека многу малку од младите лекари се занимаваат со оваа дејност? Не. Ако прашувате за биолошки наследник, не. Јас имам 2 деца и двете одлучија да изберат сосема друга професија. За дали во професијата имате наследник? Меѓутоа во професијата еве веќе 2 години создавам свој наследник, значи идејата и на нашата болница и мојата лична беше дека едноставно не може мојата кариера да заврши да не оставам ништо позади себе во тој смисол. И веќе 2 години имам помлада колешка, специјалист радиолог, која што веќе се насочува во ова подрачје и си работиме по една програма по која што ќе нели доведеме до еден финиш каде што ќе биде специјализирана, субспецијализирана исто за дојките. Колешката секојдневно работи, веќе повеќе од година и пол и самостално работи, нормално во ситуации кога е потребна консултација, јас сум секогаш тука до незе. Меѓутоа, имам наследник и мислам дека ќе се трудиме да создадеме и нови наследници, бидејќи тоа е целта, нели, на постоењето, да се пренесе и знаењето и да се, нели, овозможи да има повеќе жени непречен пристап до ваков тип на преглед. Ви благодарам многу за гостувањето во Слободен печат и за препораката секако во месец октомври посветена кон жените. Вие, почитувани гледачи, останете со нашата програма.